кратки најави за денес. Уставниот суд не поведе постапка за мандатот на градоначелниците. Мерката за самовработување од идеја до бизнис најпопуларна во Охридскиот регион. Родители вработени во градинката се жалат на односот на директорката. Отворен ден во Црвен крст Охрид. Трамп го смени директорот на ЦИА кој ги истражуваше неговите руски врски. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Денес во Охрид преовладуваше умерено облачно време со слаби услови за локален дожд и максимална дневна температура од 17 степени Целзиусови. Дуваше умерен западен ветар. Во Европа во четврток ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, освен на југоисток од континентот каде ќе биде претежно сончево со локална облачност. Максималните температури низ главните европски градови ќе се движат од 9 степени во Москва до 26 степени во Скопје и Рим. На Балканскиот полуостров утре времето претежно сончево со појава на локална облачност и пораст на температурите кои што ќе се движат во интервал од 18 до 26 степени. Во делови од Словенија услови за локални врнежи од дожд. Во Македонија во четврток посвежо утро со утрински температури во интервал од 1 до 10 степени. Во текот на денот времето ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и пораст на дневните температури. Максималните дневни температури ќе достигнат од 19 до 29 степени. Утре во Охрид претежно сончево време со појава на локална облачност и топло. Утринската температура од 5 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 22 степени. Во Охрид во петок ќе преовладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и топло со максимални 25 степени. Во сабота и недела претежно сончево време со локална облачност и многу топло време со дневни температури кои што ќе достигнат до 28, односно до 25 степени. Во понеделник претежно сончево време со локална облачност и максимални 24 степени. Подгответе се за долго топло лето со асортиманот од мебел и опрема за градини и балкони од Кармен Бау Центар. Изберете од широката понуда на столици, лежалки, маси и интересни детали кои овозможуваат посебен шарм, уживање и релаксација во вашата градина, тераса или покрај базен. Стилски, практични и удобни решенија од Кармен Бау Центар. За вашата матура со најубава фризура. Бидете уникатни, модерни, елегантни или авангардни. Бидете со стил. Фризерско студио Анита. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Мороишта Струга. Маркети Агроели. Покрај на добро познатата локација кај Стобекс, одсега и наспроти полициската станица. Богат асортимент на производи за широка потрошувачка, пристапни цени, квалитет и одлична услуга.
Во склоп на маркетот работи месарницата Ели Мес со секогаш свежо, внимателно одбрано и квалитетно месо. А кај нас ке ги најдете и најдобрите макробиотски производи од програмата Е-Вита и домашни производи по традиционални рецепти од програмата Ели. За задоволни и среќни потрошувачи. Маркети Агро Ели. Ем здраво, ем вкусно. Автосервис Маджар го проширува својот тим со нови автомеханичари со и без работно искуство. Можност за вработување која не смеете да ја пропуштите. Доколку сакате професионално да се надоградите во сервисирањето на автомобили, пријавете се веднаш. Автосервис Маджар постојано воведува најнови технолошки достигнувања во својата работа. Најново во Македонија, компјутерска замена на масло во автоматски менувачи, репарација на мотори и менувачи и целосна диагностика на електрониката во вашите автомобили. Автосервис Маджар ве очекуваме. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. Осумте луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети, но и по специјалитетите од македонската национална кујна. Лаунч бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот плуштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Бутик Хепи, специализирана продавница за детска облека и модни додатоци за деца на возраст од 0 до 16 години. Одличен квалитет по пристапни цени. Најнови модели на дресови од омилените фудбалски звезди. Тука се и веселите модели со ликовите од цртаните филмови: Frozen, Маша, Spider-Man, Mickey и Мини Маус и многу други. За активно и разиграно детство, најголем избор на тренерки. Елегантни фустанчиња и оделца за малите дами и джентлмени. Тренди фармерки за модерни момчиња и девојчиња. За најмалечките, се што е потребно од бебешка облека до постелнини, квалитетни и нежни, како допирот на мама. Голем избор од најдобрите брендови. Брезе, Next, Pampela, Veve. Бутик Хепи. За среќни деца. 20 години. Растеме заедно. You know, this is what I've always liked about New York. These little moments on the sidewalk. You can watch the buildings, you can look at the people. Sometimes meet somebody you feel like you can talk to. Вечер на програмата на ТВМ телевизија, американската романтична драма New York Те Сака. Don't walk so fast. I don't want to have to call an ambulance. Една млада еврејка, ноќта пред нејзината свадба, започнува романса со друг човек. Испреплетувајќи ги животите и пред се љубовни приказни на многу луѓе, индиската режисерка Мира Наир ќе прикаже колку романтичен знае да биде Њујорк. Во главната улога, прекрасната добитничка на Оскар Натали Портман. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Судиите од Уставниот суд одлучија да не поведат постапка по поднесените иницијативи за мандатите на градоначалниците. Уставниот суд смета дека парламентот треба да го регулира ова прашање. Зелс предупреди дека може да настане хаос во локалните самоуправи и јавните предпријатија доколку итно не се донесе законско решение со кое ќе се пролонгира мандатот на градоначалниците и на советниците кој истекува на 15 мај.
На денешната седница на Уставниот суд, судиите одлучија да не поведат постапка за поднесените иницијативи кои се однесуваат на продолжување на мандатите на градоначалниците. Конкретно, со иницијативите се успорува членот 35 од Законот за локална самоуправа, како и членот 16 став 1 од изборниот законит, кој се однесува на рокот на одржување на локалните избори, а тоа е првата половина на мај. Подносители на иницијативите се Светскиот македонски конгрес и Министерството за локална самоуправа. Накратко, Уставниот суд смета дека законодавниот дом треба да го регулира ова прашање. Ние само цениме она што е веќе регулирано дали е спротивно на Уставот или не, велат од Уставниот суд, додавајќи дека не можат тие да додаваат или дополнуваат регулативи. Поточно, Уставниот суд истакнува дека не може да креира нова правна ситуација кога тоа не го направил законодавец. Седницата се уште трае, а пообширно за одлуката ќе биде објавено на нивниот вебсайт. Со оваа одлука да не се поведе постапка, мандатот на градоначалниците и советниците истекува на 15 мај. Заедницата на единиците на локална самоуправа ЗЕЛС предупреди дека може да настане хаос во локалните самоуправи и јавните предпријатија, доколку итно не се донесе законско решение со кое ќе се пролонгира мандатот на градоначалниците и на советите. Доколку не се изнајде брзо решение за проблемот, наскоро општините нема да можат да издаваат градежни дозволи. Градежно земјиште со кое управува локалната самоуправа веќе нема да се отуѓава или дава под закуп. Вработените во локалната самоуправа, во јавните општински предпријатија и вработени во основно и средно образование нема да примаат плата. Исто така ќе се доведат во прашање функционирањето на општинските јавни установи, тоа сите културни, образовни институции на локално ниво, противпожарна служба, музеи, театри, домови на култура, спортски објекти. Нема да може да се склучуваат бракови во државава и ќе престанат сите започнати и ќе се запрат планираните инвестиции како во инфраструктурата на општините, така и во сите други објекти кои се надлежност на локалната самоуправа. Нема да може да се врши исплата на комуналии како струја, вода и слично во сите институции на локално ниво, што ќе значи дека сите институции, пред се градинките и училиштата, нема да може да функционираат. Мерката на Агенцијата за вработување на Република Македонија за самовработување од идеја за бизнис, најпопуларна и најуспешна во Охридскиот регион. Според податоците кои ги пренесе Јован Батковски, успешноста на оваа мерка е околу 75%. Широк спектар на активни мерки, програми и услуги креира Агенцијата за вработување на Република Македонија. Во тек се повеќе мерки и програми кои се спроведуваат, информира Јован Батковски од Агенцијата за вработување на Република Македонија од Охрид. Тој нагласи дека една од најпопуларните, која постои веќе 10 години, е мерката за самовработување од идеја до бизнис. Првиот циклус од оваа мерка за оваа година веќе започна. Во нашиот центар аплицира околу 32 лица, од кои 19 лица го положија, значи успешно тестот, а исто така и ги обавија потребните предавања со обучувачите, со фацилитаторите, така што одат во понатамошната фаза на изработка на бизнис план, врз основа на кој ќе регистрираат собствен бизнис. Досегашното искуство на примена на мерката за самовработување од идеја до бизнис покажало дека оваа мерка има околу 75% успешност, вели Батковски. Ова е една од поуспешните мерки, дури е поуспешна и од мерката кредитирање за започнување на собствен бизнис, бидејќи таму се работи за класичен кредит под поволни услови, и тоа е на некој начин и куриозитет, а овде се работи за грант. Меѓутоа, најверојатно самата мерка е така дизајнирана, која овозможува една селекција, значи природна, на кандидатите и на крајот да се одберат оние кандидати кои ќе започнат успешен бизнис и ќе обезбедат, односно ќе започнат еден одржлив бизнис. Батковски информираше дека во тек е огласот за програмата самовработување со кредитирање, кој ги опфаќа сите лица кои се евидентирани како активни баратели на работа, независно од пол, возраст и на која целна група припаѓаат. На јавна електронска аукција ќе се врши продажба на подвижен имот на стечајниот должник ЕМО АД Охрид.
На аукцијата, која ќе се одржи на 19 мај, ќе се продава техничка опрема, канцелариски мебел и други предмети од уметничка вредност. За долгогодишниот загубар акционерското друштво ЕМО од Охрид, во јануари годинава беше отворена стечајна постапка. Тогаш, управата за јавни приходи побара отварање на стечајна постапка, бидејќи фирмата должеше поголема сума на пари од неплатен данок и придонеси. Основното училиште Свети Климент Охридски се промовира пред родителите кои имаат првачиња. Истакнати беа условите во училиштето, постигнатите успеси, безбедноста, едносменското работење и други предности со кои училиштето ги придобива новите ученици. Основното училиште Свети Климент Охридски започна со својата промоција пред родителите кои имаат првачиња. Во градинката Јасна Ристеска им ги презентира предностите на ова образовна установа и условите кои таму се нудат. Оваа година при презентацијата акцент се стави на успесите кои ги има постигнат училиштето. Минатата недела на државни надпревари најбројни беа, значи првите места што ги освоија учениците од нашето училиште. Тоа зборува за сите реформи што се направија во училиштето, за сиот труд, целиот наставен кадар што работи со учениците, и сега веќе изминативе години доаѓа на површина се повеќе ученици од нашето училиште освојуваа, значи први места на државни надпревари. А оваа година на регионални освоивме, значи вкупно 26 први места на регионални, со што добивме и класна на сите државни. Од наредната учебна година се планира во ова училиште во прво одделение да се запишат околу 50 ученици во две паралелки. Покрај просторните услови кои постојано се подобруваат, многу се полага и на квалитетот на наставниот кадар, како и на функционирањето на специјалните паралелки во кои се згрижени деца со посебни потреби. И тоа е прв таков дефектолог кој врши, значи покрај што врши корекција на главчина, значи тоа е дефектолог, стручен соработник кој што ги опфаќа сите ученици, така да не е тој дефектолог кој што ги опфаќа само учениците кои што имаат некои недостатоци или ученици со посебни образовни потреби, туку ги опфаќаат сите ученици. На пример, доколку некои не постигнале доволен резултат на тестови, се обрнува внимание, се работи со тие ученици, значи со буквално сите ученици кои што имаат било каква потреба. Ова е единствено основно училиште во градов каде има топол оброк. Има продолжен престој кој работи до 17:30 часот. Истакната беше и безбедноста во училиштето, како и хигиената, а како најголема придобивка беше потенцирано едносменското работење, со што многу им се олеснува на учениците кои одат на училиште само предплатне, па имаат повеќе време за школски и воншколски активности. Училиштето деновиве ќе се презентира и во другите градинки низ градов, а посебно ќе се стави акцент на оние кои припаѓаат во реонот каде тоа се наоѓа. Мајка на дете згрижено во детската градинка Јасна Ристеска се жали на непрофесионално однесување од страна на директорката на оваа воспитна установа. Непријатното искуство на родителот го потврдуваат и вработени од градинката. Додаваат дека и односите внатре во колективот се нарушени поради начинот на раководење на директорката Роза Костовска. Родител чие дете е згрижено во градинката Јасна Ристеска реагираше до нашата редакција на, како што вели, некоректниот однос на директорката на оваа предшколска установа Роза Костовска. Мајката, која задоцнила 10 минути од дозволеното време за прием на деца, а тоа е 8 часот и 30 минути, буквално била вербално нападната од директорката, и тоа пред незините две деца на возраст од 3 и 4 години. Не било дозволено воопшто да објасни зошто доцни и дека има оправдана причина за тоа, само и било речено дека децата нема да бидат згрижени. Мајката реагира на нефлексибилниот однос на Костовска, која како прв човек на една ваква установа треба да биде потолерантна. Напоменува дека нема законска одредба со која се лимитира времето на прием на деца, иако се согласува со тоа дека градинката мора да има куќен ред, но и разбирање доколку родителите имаат оправдана причина за закаснувањето или пак истото предходно го најавиле. Револтот кај мајката е уште поголем што истиот ден друго дете, кое исто така задоцнило, било примено од службениот влез, со што се прави селекција меѓу децата, а и меѓу родителите. Ваквите забелешки ни ги потврдија и некои од вработените. Вела дека директорката со наредба им наложила на вработените да не примаат деца после 8:30 часот, а доколку примат ќе бидат казнети. Ваквата нефлексибилност го доведува во прашање односот помеѓу воспитувачките и родителите. Воспитувачка во градинката вели дека не е честа појава родителите со закаснување или без најава дека оправдано ќе задоцна да ги носат своите деца, но додава дека кога ќе се случи тоа, приморани се за да не бидат казнети, да не го примат детето и буквално да се кријат од родителите и да не им одговарат на телефонските повици во моментот.
Вработените велат дека поради начинот на кој директорката раководи со градинката во голема мера се нарушени меѓучовечките односи во една установа каде се згрижуваат најмладите кои треба таму да стекнат основни навики на однесување. Револтираната мајка веќе подготува преставка против директорката на градинката Јасна Ристеска, која ќе биде испратена до градоначалникот, до Министерството за труд и социјала и до управниот одбор на градинката. Отворен ден за најмладите во Обштинската организација на Црвен Крст Охрид. Околу 30-тина дечиња од предучилишна возраст денес во просториите на Црвениот Крст има можност да слушнат се за ова хуманитарно движење од нивните волонтери. Најмладите од предучилишна возраст денес се запознаа со значењето на Црвениот Крст. Тие во просториите на Обштинската организација имаа можност да слушнат интересно предавање од волонтерите, а исто така гледаа и краткометражен филм со таткото на Црвениот Крст Анри Динан. Мимо Заставрева вели дека во рамките на одбележувањето на Светскиот ден на Црвениот Крст ги вклучили и најмладите со цел да ги научат двете најважни вредности на човекот: хуманоста и солидарноста. Еве денес сме тука заедно со најмалите наши сограѓанчина да го прославиме овој ден, оваа недела, да им кажеме уште од најмала возраст што значи организацијата на Црвениот Крст, во колку земји постои, колку волонтери, во какви све сфери делува, уште од најмала возраст да знаат што е хуманост и солидарност, бидејќи сметаме дека тие две начела се единствените кои што треба да ги водат напред во животот. Ставрева со апел дека нивните врати се секогаш отворени и не само за време на одбележувањето на неделата на Светскиот ден на Црвениот Крст. Значи, нашите простори се отворени за сите оние добронамерници кои што сакаат да дојдат и да не видат како изгледа секојдневието во Црвен Крст, да се запознаат подобро со организацијата, да прашаат нешто што ги интересира, да добијат информации за кои што се желни можеби да ги знаат. Дечињата од предучилишна возраст денес во просториите на Црвениот Крст навистина ужива и со внимание го следеа се она што волонтерите им го кажува и презентира, а добар дел од нив и соработува. Во продолжение да ги погледнеме вестите што ги пренесува светските новински агенции. Кадровско-политички тресок во САД, целосно изненадувачки, председателот Доналд Трамп го разреши директорот на сојузната полиција среди истрагата која FBI ја води против неговиот изборен тим. Одлуката на Доналд Трамп дојде како гром од ведро небо. Директорот на FBI Джеймс Коми е разрешен од функцијата по итна постапка со општи Белата куќа. FBI во моментов е заложен за истрага за можните врски меѓу тимот на Трамп и Русија за време на кампањата за председателските избори во САД. Веќе поради тоа директорот на FBI важеше речиси за недопирлив. Истрагите против тимот на Трамп со месеци наназад фрлаат сенка врз председателствувањето на републиканецот. Джеймс Коми како директор на FBI во последниот период беше заложен за истрагата за евентуалното вмешување на Русија во изборниот процес во САД и за хакерскиот напад врз изборниот штаб на председателската кандидатка од редовите на демократите Хилари Клинтон за време на кампањата за председателските избори. Среде предизборната кампања Коми спроведе истрага и за приватниот сервер кој Хилари Клинтон го користела додека била на чело на американскиот State Department. 56 годишниот Коми пред 4 години беше поставен на чело на Федералното истражно биро од страна на тогашниот председател на САД Барак Обама. Регуларниот мандат на директор на FBI е преку 10 години. Мун Джаеин денеска положи заклетва како нов председател на Јужна Кореја и веднаш по инаугурацијата изјави дека е подготвен да ја посети Северна Кореја доколку бидат создадени услови за тоа. Тензиите меѓу двете Кореи посебно се зголемија во текот на минатата година кога Пјонгјанг изведе неколку нуклеарни и балистички проби. Мун Джаеин изјави дека со САД и Кина ќе води сериозни преговори за распоредување на американскиот антиракетен штит. Предвремените председателски избори во Јужна Кореја се одржаа по корупцискиот скандал кој доведе до повикување на председателката Парк Гунхие. Администрацијата на американскиот председател Доналд Трамп соопшти дека ќе ги вооружува курдските борци во Сирија колку што ќе биде потребно, со цел да ја преземат контролата од екстремистите во важниот град Рака. До овој потек доаѓа покрај жестокото противење на Турција која курдите ги смета за терористи. Вашингтон оценува дека Рака треба да биде преземена што е можно побргу, бидејќи представува клучно упориште на милитантите на исламската држава, не туку и на оперативците кои планираат напади на запад.
Германија им дала азил на одредени турски војни представници и нивните семејства, кои имаат дипломатски пасоши, објавуваат германските медиуми, додека пак Анкара го обвинила Берлин дека ги штити осудените од неуспешниот воен удар од јули 2016. Според пишувањата на весникот Зидојче Цајтунг и регионалните телевизиски канали, германските власти обзнаниле дека дале позитивен одговор на барањата на овие турски државјани. Се работи за турски војници на НАТО сместени во Германија, кои имаат дипломатски пасоши. По неуспешниот државен удар во јули 2016 година, 414 војници, дипломати, суди и високи турски представници побараа азил во Германија, според податоците на Министерството за внатрешни работи објавени во овие медиуми. Според пишувањата, меѓу нив има и членови на нивните семејства. По обидот за пуч, владата на турскиот председател Ердоган тргна во чистка на сите подрачја од општеството за кои сметаше дека се вклучени во обидот за државен удар. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно!